Ако пред 81 година на 11 октомври сме ја започнале битката за независност, денеска ја водиме битката за преживување. Ние бараме само реално да се вреднува нашиот труд, со што нема да биде загрозена екзистенцијата на над 3000 семејства од Кочанско, порача оризопроизводителите кои денеска повторно излегоа на протести. Иако најавија блокада само на едната коловозна лента на регионалниот пат Штип-Кочани, оризопроизводителите не издржаа. Ја блокираа и втората коловозна лента. Ние сме единствени како земјоделци, што од државата не бараме помош. Не ни требаат субвенции, нека и поделат некои други. Бараме производна цена, да живееме достоинствено, да ги сервисираме нашите потреби. Луѓето ќе го дават и за 15 денара за тоа што му требат дрва, треба струја. И додека на светските берзи оризот држи рекордни цени и се продава и до 2800 евра по тон, кај нас неговата цена е изедначена со мастики за джвакање. Трошоците им се зголемени за речиси 80%, а откупната цена е од 2 до 5 денари пониска од производната. Инертниот однос на Министерството и на сите надлежни субјекти е недозволив во вакви услови и треба час поскоро да се изнајде решение кој ќе ги задоволи потребите и интересите на земјоделците, доколку сакаме оризот и натаму да обстојува на овие простори. Воспротивно, јас сум длабоко убеден дека наредна година и наредните година две, значи сосема ќе исчезне оваа култура од овие простори. Најавите за нови покачувања на ѓубривата е уште едно разочарување за земјоделците. Полињата ќе останат празни, бидејќи префрлањето од една на друга култура е процес што се одвива бавно. Потребни се години за да се направи исушување на површините. За тоа треба многу вложување и верували или не, ако еден човек ја напушти нивата еднаш, тој повеќе нема да се врати таму. Имаме веќе примери овде во нашите села, значи напуштил 10-20 декари, повеќе не се враќа на тие површини. Само треба и трска расте таму. Иако војка жетвата, оризопроизводителите најавија радикализирање на протестите, се додека откупната цена не достигна од 40 до 45 денари за килограм арпа.